Доналд Трамп, водечкиот кандидат на Републиканската партија за председателската трка, изјави дека ако биде избран за председател, ќе работи на подобрување на односите со Русија и Кина. Според Трамп, можно е намалување на сегашните тензии со Москва и од, како што рече, позиција на сила, но и врз основа на заеднички интереси. Здравиот разум вели дека овој ужасен циклус на непријателство мора да заврши и идеално е тоа да биде порано отколку подоцна, изјави Трамп пред рускиот амбасадор во Соединетите држави, Сергеј Кислијак, кој седеше во првиот ред за време на говорот на Трамп во еден хотел во Вашингтон. Трамп кој на дворешната политика на претседателот Барак Обама ја оцени како тотална катастрофа, рече дека Вашингтон и Москва имаат заеднички интерес, меѓу другото и во борбата против исламскиот тероризам. Рускиот амбасадор Кислиак одби за Радио слободна Европа да ги коментира изјавите на Трамп за Русија. Доналд Трамп ги критикуваше американските сојузници бидејќи не го носат нивниот дел од товарот што се однесува до безбедноста и затоа Вашингтон би требало или да бара на повеќе да трошат за таа намена или да ги пушти да се бранат сами. Ако биде избран за председател, тој најави дека ќе разговара за подобрување на улогата на НАТО за која претходно изјави дека има застарена мисија спречувањето на ширењето на радикалниот исламизам мора да биде главна цел на надворешната политика на Соединетите држави и на целиот свет, рече Трамп, која обвини политиката на администрацијата на Барак Обама за тоа што го претвори Иран во голема сила за кратко време. Трамп оцени дека сегашните проблеми на Блискиот Исток биле последица на погрешниот концепт, дека Соединетите држави би можеле да воведат демократија во тие земи. Ние одевме од грешка во грешка во Ирак, Египет, Либија, Сирија. Секој од овие акции помогна да се фрли регионот во хаос и им даде простор на милитантите на исламската држава да напредуваат. Се започна со опасната идеја дека ние можеме да направиме западни демократии во земјите кои немаат искуство или интерес да станат западна демократија, рече Трамп. Белата куќа веднаш ги отфрли неговите тврдења дека политиката на председателот Обама ја постави американската надворешна политика на погрешен пат. Кога станува збор за сегашната надворешна политика на председателот, не може да се негира дека Соединетите држави се побезбедни и посилни отколку што бевме кога председателот Обама ја презеде функцијата во јануари 2009 година, рече портпаролот на Белата куќа Джош Ернст. 69 годишниот Доналд Трамп во трката за републикански председателски кандидат има голема предност пред неговите ривали, сенаторот од Тексас Тед Круз и гувернерот на Охајо Џон Кейсич.